Добро вечер, добро дојдовте во уште едно издание на 24 анализа. Вечерва наш гостин, министер за здравство Венко Филипче. Добро вечер. Добро вечер, благодарам за поканата. Милијана Киевски и Спиро Ристовски заврши од затворот во Шутка. Едниот мислам дека заврши во болницата 8 септември. Веднаш прашањето дали имате информација во каква состојба се случило тепачка, кој провоцирал, што провоцирал, доправа полицијата ќе утврдува, иако велат дека провоцирали Јанакиевски и Спировски. Спировски, ако не се лажеме, со пукната аркада, Јанакиевски со скршеница на рака. Имате информација, министре, за што се работи? Разговарав со директорот на болницата 8 септември, таму бил донесен Миле Јанакиевски, на кој се направени сите прегледи и ренген испитувања. Нема констатирано скршеница и според тоа што ми го кажа, нема потреба да биде задржан на хоспитално лекување. Министре, несреќата Ласкарци е оној последен немил настан, каде што голем дел од јавноста позитивно изреагира на тоа како изреагира во случајот итната медицинска помош или и сите здравствени работници, вклучително и болниците, и 8 септември, и градската општа болница. Сега од дистанца која ќе погледнете, видовте каде што се може да се подобрува, веројатно вие бидејќи доаѓате од таа фела, од здравствената фела, и знаевте со какви услови и во какви услови работат луѓе во сега од дистанца, каде треба да се закрпи во наводници? Би сакал да кажам две работи. Прво, нешто во однос на тоа како беше организирана целата акција во однос на координацијата на сите служби, на сите нивоа во здравствениот сектор и што е тоа што и во меѓувреме имавме преземено за да го зајакнеме тој систем на итна медицинска помош. За многу кратко време целиот здравствен систем го застанавме на нозе, беа упатени сите возила на итна медицинска помош и тие што беа слободни и тие што има задача и работа на терен во тој момент од град Скопје, понатаму од Тетовската болница, Здравствениот дом и од Гостиварската болница. После констатацијата на состојбата и ситуацијата на лице место, побаравме да се вклучат и возилата за итна помош од приватните институции, излегува пресред и систина и неуро медика и започна транспортот на пациентите, додека едно возило со итна медицинска помош правеше тријажа на пациентите, што значи дека на лице место одлучуваше кој пациент има предност заради итност да биде упатен прв во болница. Веќе во болницата 8 септември се обезбеди доволен капацитет на кревети, на одел и на одделението за интензивна нега, се повика и се јавија на работа практично сите доктори од оделот за ортопедија, травматологија, анестезиологија, вклучително и присутните доктори од дежурниот тим. Беше одлично спроведена тријажата на пациентите за време на приемот. За жал, реанимација на одредени пациенти не даде резултати, тие починаа. Понатаму се направи диагностика на другите пациенти, се сместија таму каде што требаше, соодветно на обично одделение или во оделот за интензивна нега се превзеде активност за проценка дали е на некој потребна хирушка интервенција и сето тоа имаше еден добар тек, одлична координација помеѓу вработените и во болницата и во сите други болници каде што беа упатени пациентите. Јас спомнавте старата градска болница и ургентниот центар во клиничкиот центар каде да, еве се уште имаме на лекување пациенти, тие се со сериозни овој повреди, меѓутоа тоа што би сакал да го потенцирам е тоа што за многу кратко време, за време од 15 на минути го алармиравме и го застанавме на нозе целокупниот здравствен систем, сите кои што требаше да одговорат на својата работна задача, тоа го направија и дадоа на една навистина на организиран начин врвна медицинска услуга кон на сите повредени. За жал, повторно ќе кажам, за некои пациенти не можеше да се направи ништо. И вториот момент, тоа што го спомнавте, што треба да се направи за да целокупниот овој систем на пружање на итна медицинска помош треба да се направи за дистиот се зајакне. Всушност ни докажа дека сме на правиот пат, заради тоа што веќе минатата година започнавме одредени проекти и активности токму во оваа насока. Прво набавивме
возила, 12 возила за итна медицинска помош министерството купи од свој буџет и тие ќе бидат колку има. Вкупно во Скопје на постојните 9 возила ќе додадеме уште 6 и останатите 6 ќе ги поделиме по другите здравствени домови или не е баш бидејќи кога разговарам со луѓе колку треба веројатно и таму има кај таа итна медицинска помош чека има некои стандарди зависи од тоа колку кафе градот колку жители до сега ако не се лажам по колку по 5 амбулантни возила или возила на итна медицинска помош беа и ако на смена говорам стандарди има поставени се на повеќе ниво не е само бројот на возила туку и тоа кој е во возилото, дали доктор, дали медицинска сестра, каков тренинг поминал персоналот, кој што е во доктор, возилото. Доктор сигурно мора да има, така. Знаете, има многу земји во светот во кои што и медицински сестри се тренирани за програмот за парамедикс, заради тоа што доктори на вистина недостасуваат не само кај нас, туку и на секаде во светот, и тие се апсолутно тренирани и спремни за да дадат прва помош и да обезбедат соодветен транспорт на пациентот до најблиската болничка установа. И ние преземавме активности и во таа насока. Веќе организиравме една соработка со Барилан Универзитетот од Тел Авив, подпишавме договор кој што финансиски го поддржа Фондот за иновации и таа соработка ќе почне наскоро, а тоа значи дека израелски експерти кои што работат во сферата на итната помош ќе ги пренесат знаењата на нашите колеги и доктори и медицински сестри. Дополнително тоа обезбедивме средства да купиме и нова технологија, а тоа е технологија на телемедицина. Тоа се специјални ноќари кои што ќе им бидат поделени на одредени возила за итна помош за да има директна видео комуникација и аудио од местото на несреќата со референтниот ургентен центар каде што тие пациенти треба да се префрлат. И дополнително на сето тоа, соочено и со сериозен недостаток на кадри, веќе почнува постапката за прием на лекари во здравствениот дом во Скопје кои што ќе бидат распределени во службата за итна медицинска помош. Сега има многу малку доктори во брза помош, народски кажано, или во итната медицинска помош. Според оно што го имаме како знање, лаичко исправете ме ако грешам, значи тој број ако сега е 50 треба да биде 100. Вие имате 50. Што е исклучително малку за еден ваков за град со колку отприлика можеби не милион жители, меѓутоа 600-700 илјади сигурно жители. 50 доктори е малку, претпоставувам ке се согласите и вие. Работиме на трансформација на целокупниот систем на давање на помош. Прво, во однос на транспортот, тоа е тоа што сега го зборуваме, меѓутоа и развој на една друга форма на мобилни сервиси, која што ќе даде здравствена услуга многу поблиску до пациентите, односно до граѓаните. Што тоа значи? Тоа значи дека службата, така наречена за итна помош, треба да прави транспорт на пациенти само доколку се постави индикација за итност и точно ќе се знае тој пациент каде треба да биде транспортиран. Но, ги развиваме и моделите на мобилни сервиси, што значи дека посебна екипа на медицински сестри соодветно тренирани да пружаат услуга во домашни услови на пациенти. Тоа е некоја форма на патронажа, која што се години наназад и постојала во нашата земја, меѓутоа ние сакаме да надградиме, да тој дел од медицинскиот персонал може да даде услуга и на една друга категорија на пациенти. Знаете, населението старе, потребни се сервиси и услуги за постари луѓе со хронични болести, за потешко подвижни луѓе и сакајки тој сервис да им го приближиме за да не морат да идат до здравствените домови или до болниците или пак во руралните и селски средини каде што доктор и сестра навистина нема, амбулантите таму се празни. Со оваа форма на мобилен сервис која што ќе циркулира во неколку такви средини, од страна на добро обучен тим, ке им се дават услуги кои што може да се дадат или во самиот дом, или во амбулантата која што, впрочем, е празна. И во следниот чекор, тоа што сакаме да го надополниме на овој модел, е модел на мобилна аптека. Значи, не само да се даде услуга во смисла на преглед, во смисла на мерење, шекер, крвен притисок, да се направи преврска во домашни услови со што се скратува болничкото лекување, туку пациентите да ги добиваат и лековите во своите домови или во амбулантите во своите населени места. Не знам како ќе успеете да натерате сега во една ваква констелација, но во една ваква состојба доктор да отиде да работи во село, иако неопходно е,
не знам колку пари имате на сметка како министерство, колка ви е буџетот, не знам, мислам, јавен е податок тоа. Министер впечаток е дека здравството е како еден, како тука еден од темелите на секое, на секоја држава, на секое општество, заедно со образованието, меѓутоа впечатокот е дека од 91 година кој како доаѓаше во тоа министерство за здравство, така го растураше. И ние имаме денес едно, баш јас и вие имав вчера една дебата што е јавно здравство, што е приватно здравство. Ние денес дојдовме до една ситуација каде што да ти е страв да отидеш на доктор. Честно, исклучуци, говорам за државна болница, за клинички центар. Од таа партизација, од тоа јавање на тој цел здравствен систем, ние дојдовме во една состојба каде што денес имаме едно сивило. Јас не знам вие што наследивте, како го гледате сето тоа, тој аспект. И впечатокот е дека партиите секогаш помеѓу себе од владината коалиција водат битка кој да го земе, без разлика кој е, кој да го земе Министерството за здравство, затоа што има таму многу пари. И сега вие доаѓате како министер за здравство, знаете како е состојбата, притоа не знам дали сте свесни дека знаете дека лек нема. Или има, може ви исправите ме ако грешам. Како можете да исправите сликата за еден здравствен систем? Зошто Македонија е толку далеко од една Словенија, да кажем? Сметам дека со соодветни политики, кои што веќе почнавме да ги планираме, деломно имплементираме таму каде што можевме, а допрво ќе ги имплементираме и во тек на оваа година, ние конечно ќе го оставиме здравството на еден колосек да се развива во насока на навистина модерен здравствен систем. Воопшто не сме далеку, но ни треба многу работа. Од кого не сме далеку? Од словенечкото здравство. Не, за шегувате. Многу брзо може да го достигнеме тоа. И зашто го ќе ви образложам, зашто го сериозно, го велам тоа. Треба да се работи на повеќе нивоа. Прво треба да се работи на промена на начинот на плакење. Делумно тука е и фондот за здравствено осигурување со кој што имаме малтене секојдневна комуникација и координација во смисла на тоа како ние треба да го смениме тоа. Понатаму да се зголемат инвестициите. Меѓутоа да се зголемат инвестициите таму каде што ќе оцениме дека треба да го направиме тоа. Дали тоа ќе биде во инфраструктура или во опрема и без исклучок на секаде низ државата во здравствените работници. Многу малку тоа се правило сите овие изминати години и токму затоа сега се соочуваме со тој дефицит на лекари и медицински сестри, огромен број заминале во приватното здравство, а тоа се нашите доктори и сестри. Тие до вчера работеа во јавно здравствениот систем, меѓутоа заминале заради подобри услови, заради подобри примања. Значи ние рецептот го имаме. Ќе ги подобриме условите и ќе ги зголемиме примањата на нашите лекари. Условите за пациентите? Знаете, условите се и за пациентите, меѓутоа и за вработените. И вработените затоа се осеќаат пол... Сите сме прошетали на исходниците сега. И вие шетате тамо. Сигурно тоа не се некои услови. Вие велите, многу сме близко до Словенија. Не, многу сме далеко, министре. Сакам да кажам дека сме многу близко да тргнеме по патот и да стигнеме во таа насока, во таа смисла. Да. Инако, да не бидам попрешно... многу далеко, ние имаме луѓе кои што имаат мака од гастро, сам си го влечи својот родител, па го носи на ургентен, под ургентен, под дождот го носи, не знам, на нефрологија, па од тамо го носи на кардиолог, сами буткаат пациенти. Токму... Знаете колку сме далеко од Словенија, светлосни години. Токму затоа, во таа смисла, планираме да го изградиме новиот клинички центар во кој што сите тие одделенија ќе бидат ставени во една зграда. Но не заборавите дека во државното здравство со години наназад, како што и сами знаете, работат врвни експерти. Па не се ние праќаме во Словенија на лекување, огромен број на сложени процедури ги прават нашите еминентни професори, доктори кои што со години работеле тука, па стекнале и искуство, и знаење, и веќе почнуваат да го пренесуваат, или со, пак со години наназад тоа го прават кон помладите колеги. И тој се праша, но да се праша, почиње од сепсан. Да се све ќе заврши тој стручник добро, све ќе заврши неврохирургот Филипче добро, ќе го завршите целата операција добро, ќе го сместите пациентот во друга, што знам, во шок соба или било каде и ќе ви почиње пациентот од сепсан.
Бидејќи се случувало и тоа. Секогаш и секаде ги има болничките инфекции. Болничките инфекции ги има и во Словенија, и во Австрија, и во Америка. Тоа се инфекции кои што настануваат во одделите за интензивна нега и тоа се од бактерии кои што само таму растат. Вие не може ги најде тие причинители на сепси во надворешната среда. Но да се вратам на ова што го претходно спомнавте, заради тоа што мислам дека е битно да го потенцирам, а тоа е новиот клинички центар. Значи, токму тоа што го кажувате, неповрзаноста на физички зградите. Пазите, тоа се згради дел од нив стари и повеќе од 70-80 години. Тоа не е инфраструктура во кој што ние може да инвестираме или колку и да инвестираме, нема да го постигнеме тоа што го сакаме. Модерна зграда, болничка, се знае како изгледа во светот. Сите оделенија се наоѓаат физички во една зграда. Затоа донесовме одлуката да го префрлиме клиничкиот центар од таму каде што е сега, на новата локација во Ѓорче Петров. И имаме физибилити студија. Со Ѓорче Петров. Дека да, тоа се гради? Да, имаше овој работна група која што ги прими и ги разгледа сите овој донесени предлози. Имаше предлог од општината Ѓорче Петров, веќе според ГУП од локацијата во Злокуќани и предлог од општината во Петровец, се направи анализа, се направи овој бодување и множење со коефициент според важност на различни параметри, а од аспект на водовод и канализација, струја, приклучок до патната инфраструктура, цена на земјиштето и за колку брзо време може административно да го средиме тоа земјиште за да ние практично го започнеме тој проект и експертската група одлучи дека тоа општината Ѓорче Петров и владата тоа веќе го донесе на една од седниците. Може да кажам дека е навистина добра локација, дека се наоѓа во еден простор, експертите тоа го викаа Дружево ветро, кај што навистина воздухот почист отколку од останатиот дел во градот, на самата обиколница е, може многу лесно со една кличка да се направи пристап до целата таа парцела, доволно е голема да ги содржи сите објекти кои што треба да припаѓаат, тој клинички центар, како зградата, така и паркинг, но и делови за едукација на младите лекари, медицински факултет со соодветните лаборатории. Значи, да добиеме еден современ центар, во кој што може натаму да се развива и медицината во нашата земја, но да биде и место кое што може да се едуцираат нашите студенти, млади специализанти, согласно стандардите кои што ги имаат на развиените земји. Колку време ви потребно да се изгради ова сега, со оглед на тоа што и пред избори е веќе, се надевам, не го кажувате ова во таа насока, на ловење политички поени, колку време, за колку време не може да очекуваме дека ќе биде готов новиот клинички центар и што ќе правите со стариот? Добро, старата државна болница. Значи ние онаа градба која што беше предвидена во клиничкиот центар, тој блок што требаше да биде, нов за кој што еве дел од аргументите зашто сметаме дека е несоодветен, го прекинавме веќе минатата година. Значи ова не е предизборна кампања. Ова е стратегија во која што ние мислиме дека треба да се развива нашиот здравствен систем. Работиме на модели, разговараме со повеќе потенцијални партнери за тоа како да направиме пакет. Знаете, не мора да се развива посебен проект, има готови проекти кои што ние може да ги донесеме во нашата земја, да обезбедиме, зашто веќе разговараме со повеќе потенцијални финансиери, соодветно финансирање за овој објект. И јас искрено се надевам дека до крајот на годината ние може да ги ставиме темелите на клиничкиот центар. До крајот на оваа година 2019 и за колку време треба да биде тоа готово? Според светските европски искуства, како што реков, разговараме со луѓе кои што имаат искуство во овакви проекти. Физибилити студијата која што е направена пред повеќе години, од кој што параметрите се тука негде, не се многу сменети, потребниот број на кревети, оделенија, операциони, сали, кревети за интензивна нега е од 430 до 480 милиони евра. Така да, внатре има се што има во државна болница, од кардиологија до нефрологија, до гастро, до што ја знам, испредите ме хематологија, што инфективно, целиот тој, сите тие институции, сите тие клиники ќе бидат во тој нов клинички центар? Не само што има се, туку е надополнето со содржини во кои што повеќе од овие оделенија може меѓу себе да соработуваат. Тоа се така наречени одели, у кои што мултидисциплинарно се третираат пациентите. Например, одел за трансплантација, учествуваат повеќе специјалности. Хибридни операциони сали, у кои што исто така работат лекари од повеќе специјалности. А се тоа нови методи, у кои што бара
посебен пристап и посебна инфраструктура, како што, за жал, ние во овој момент не, со која не располагаме. Па да, изгледа малку грдо, кога ќе видите некој во количка, си го носи својот родител, тој со инфузија, па мора од ургентен да го носи на кардиологија, може и дожд да заварне во моментот. Тие слики вие секојдневно сте ги гледали и ги гледате, а веројатно во тие 400 милиони отприлика, колку што рековте, 400-450 милиони евра влегува и целата опрема, претпоставувам, нова опрема. Да, станува збор за целосно опремена болница, во која што може да се сместат околу 1800 кревети, најсовремено опремена за сите овие нови методи, интервенции, постапки кои што ние сакаме да им ги даеме на нашите пациенти, која што таа инфраструктура ќе ни овозможи да дадеме и методи кои што сега не можеме да ги дадеме, а пациентите ги праќаме во странство, значи на долг рок, една инфраструктура која што ќе овозможи сериозен развој на нашето здравство и сериозно професионална надградба на нашите лекари. Кога очекувате да биде готов, да биде сучасен за употреба, не темелите кога ќе се направи? Според искуствата, времето потребно да се направи ваков еден објект, кој што има околу 1800 кревети, 120 до 130 000 метри квадратни, целосно да се опреми, да се истестира, да се обучи персоналот да работи во такви услови, е помеѓу 4 и 5 години. Значи, доколку успееме да го обезбедиме овој концепт, доколку условите за финансирање успееме да обезбедиме да се поволни, веќе сега наскоро и почнеме ги удриме темелите на клиничкиот центар оваа година. Јас искрено верувам дека за период од 4 до 5 години сите наши пациенти ќе се лекуваат во така една современа установа. А кажете ми, што ќе се случува со ова во центар? Сегашниот клинички центар е прилично атрактивно местото, потоа ќе се отворат апетити за згради и за земјиште кои ќе го земете. Сметаме дека дел од установите кои што може да дадат некаква форма на, да пример, итна медицинска нега или ургентен центар, треба да проложи тука за да ги покрие потребите на овој дел од населението, граѓаните кои што живеат во околината. Меѓутоа, огромен дел, тоа се 20 и нешто хектари, може комотно државата да го стопанисува понатаму, дали ќе го отуги, дали ќе го изнајмува, а се тоа средства со кои што ние можеме да го вратиме кредитот со кој што ќе се задолжиме за да се направи овој нов објект. Мириса на згради. Може и зеленело да направите, не мора да градите згради, на пример. Говориме за ова јавно-приватно партнерство. Веќе функционирате со Филип II, ако не се лажам, односно Жан Витрев клиниката. Тоа е се однесува пред се на детската кардиохирургија. Концептот на јавно-приватно партнерство сериозно го разгледуваме. Веќе постои во нашата земја, во нашиот здравствен систем на повеќе нивоа. Со години наназад примарното здравство на некој начин е системна концесија, некоја форма на јавно-приватно партнерство. Тоа што сакаме да го постигнеме е тоа да парите го пратат пациентот. Што значи да доколку плаќате здравствено осигурување и сметате дека во некоја установа вие може да добиете подобра, поквалитетна здравствена услуга, дали има подобар експерт или има подобри услови, да може тоа право да си го остварите, да не треба да плаќате дополнителна сума на пари од џеп. Во таа смисла, сега е така направено да приватните болници се достапни само за плаќање на пари од џеп. Там здравственото осигурување, освен од дело на кардио и васкуларната хирургија, практично не функционира. И внимавајте, огромен процент од пациентите го бараат тоа. Ние сме во групата на земји каде што исклучително е висок процент на пациентите кои што услуга бара во приватното здравство. И сега ние се прашуваме зашто и што треба да направиме тоа да го смениме. Значи, дека нешто до сега се правило како што не треба. Пациентите покрај тоа што плаќаат здравствено осигурување, вадат пари од џеп и идат во приватните болници. Некои земјата кредит, смисла, некои кредити земјата. Во таа смисла сакаме тој проблем да го решиме. Приватно-јавно партнерство би значило дека доколку оцениме дека некој објект инфраструктурно ги дава подобрите услови, дека доколку некои експерти во сега приватните болници се подобри, дека нешто што иста цена за фондот за здравствено осигурување и во државното здравство и во приватно, заради подобриот исход, ние може да ги отвориме тие врати. Така со години наназад функционира системот на кардиохирургија. Па кардиохирургија почна со
приватна болница која кај нас немаше капацитет, ниту имаше кардиохирурзи кои што може да го почнат да почнат таа дејност. Знаете, до пред повеќе од 15-ти на 20 години додека не беше таа приватна болница, сите наши пациенти идеа во Бугарија. Да. Таму се лекува. И сега тој систем го имаме во вкупно три болници и функционира на начин на кој што пациентот избира, од која ќе му се каже дека е потребно да се направи кардиохирушка интервенција, може да се бира во едната, другата институција или во државната кардиохирургија. Значи, таква има, форма на приватно, се извинам... Има държавна кардиохирургија? Да, има отделение за... Има клиника за државна кардиохирургија, која што функционира во рамки на зградата за кардиологија. Не сум знаел. Оперираат? Да, оперираат и... Се извинам, застависта не сум знаел. Знам дека беше поприлична дебата државна кардиохирургија, па детска кардиохирургија и може би тука малко се... Знаете, има кардиохирургија и таму се лекуваат пациенти и таму успешно се лекуваат и се оперираат пациенти. Меѓутоа, поентата на тоа што сакам да го кажам е како можеме ние да го отвориме тој систем, да ги подобриме условите за нашите пациенти, да веќе престанат да плаќаат пари од джеп, да се ги добијат заслужените пари кои што практично со години наназад ги плакале како здравствено осигурување, да можат да изберат дали ќе се лекуваат на едно, друго или трето место и тоа да биде апсолутно нивно право. Во таа насока е развојот на приватно-јавните партнерства. Во таа насока сметаме дека ќе се ослободиме од терет да ги ние менаджираме здравствените установи. Ќе се ослободиме од огромен терет да зиеме кредити, да инвестираме во здравствените установи. Да тоа го отвориме кон приватните партнери. Да тие го направат тоа, а ние да го трансформираме здравствениот систем у систем кој што ќе купува здравствени услуги од место каде што тоа ќе биде најдобро за пациентите, од место каде што ќе биде за фондот за здравствено осигурување. Апсолутно исто, заради тоа што работат по систем на референтни цени, а за нашите пациенти обезбедиме место каде што ќе има најдобар исход во лекување. Дори вака го решаваме само Скопје. Што правиме со остатокот од Македонија? Што правиме со Штип, со Струмица, со Битола, со Охрид, со Прилеп? Карикираме. Не, се... ова е модел кој што може, односно модели кои што може да се аплицираат во било кој... реални болници во овие поголеми градови, регионални кои што ги набројав, меѓутоа знаете условите се катастрофални. Вие знаете, сте прошетале да видите како изгледа, што знам една ај, може хирурска сала пак задржува некој ниво, меѓутоа ако прошетате вака по болничките соби и еко негде каде што има реновирано, другото е од Титово време останат. И така стои тоа, како едно руина, не знам како да ви објаснам. Знаете, најмалку што ни треба е да инвестираме, доколку нема потреба, со оглед на искористеност на капацитетите, се зборам за внатрешноста во државата, да инвестираме во цигли, во згради. Треба да инвестираме во цигли, во згради само таму кај што навистина треба. Например, Штипската болница е една регионална болница. Струмичката болница е друга регионална болница. Од Кавадарци, имате, Велес... Имате во Штип Бања Кежовица, која што е со термални води, и оставате да скапува така. Ја не ве разбирам, сериозно. И затоа малку ми е чудно вака како го зборувате. Извините ме, гитар, стварно не верувам дека, затоа што се ово ми звучи како бајка, бидејќи ние до сега сме се изнаслушале милион работи, како тоа ќе го оправи секој како доаѓа здравството, и сега ви одеднаш ми вели тоа вакова, такова, така, ние сме на патот кон Словенија. Останал не е за верување. Може би ќе успеете, не знам. Може би ќе успеете, меѓутоа гледајќи каква е состојбата, тешко е за верување. Ја искрено се надам дека тоа што планираме и ќе оправиме во следниот период ќе направи да верувате дека сме биле во право со нашите здравствени политики, меѓутоа спомнавте некои многу интересни начинавте овој знам дека одо таму објекти на терапија, бидејќи термални води има. Знаете, сигурно и во Струмицина, така, и таму има термални води. Исто како што ова го планираме за самите здравствени институции, кои што дават болничка нега, и бањите може да бидат дел на приватно-јавно партнерство. Значи, може да направиме и планираме да направиме физибилити студија, што би значило да влезе приватен партнер во сите бањи или објекти и институции за физикална терапија во нашата земја. Значи, го има објектот во Козле, во Скопје, и има таа бања Кежовица. Имаме центар за кардиолошка рехабилитација. Имаме центар за рехабилитација во Свети Еразмо, во Охрид. Таму има базен и така натаму, тоа на
порано беше еден навистина познат центар кој што доаѓа пациенти од цела Југославија. Зошто да не пробаме? Му треба сериозно реновирање. Зошто да не пробаме со feasibility студија да видиме што би значило да во сите овие институции вложи приватен партнер. Притоа, условите за нашите пациенти ќе бидат многу подобри, а нема да се плаќа апсолутно ништо. Ќе се плаќа исто како што се плаќа сега, односно ќе плаќа фондот по референтни цени. Притоа, тоа што е многу интересно сега и зашто веќе имаме најави, нашата земја полека станува многу атрактивна земја за развој на медицински туризам со сите овие процеси, со стабилизација на земјата, со асоциација во НАТО, почеток на преговори со Европска унија, ние сме земја во која што за релативно ефтина цена во споредба со развиените земји во Западна Европа, посебно во споредба со Англија, скандинавските земји, ние може да дадеме релативно ефтина здравствена услуга. Кардиолошки не препознава по Жан Митрев, по што ја там другите приватни болници. Стоматолошки да, долу во Грција, веќе пишува таму двојазичност, има уште многу одамна, на грчки се испишени сите стоматолошки ординации. Токму тоа се моделите. Кога некој потенцијално би инвестирал во сето тоа, може да го направи атрактивно не само за нашите пациенти, кои што ќе повторам, нема да плаќаат, фондот ќе ги упатува, но такви проекти на приватно-јавно партнерство значи дека може да донесе и пациенти од странство. Со години наназад функционира моделот на соработка помеѓу норвешката влада и бањата во Игало, во Црна Гора. Заради поевтини, но и многу квалитетни услуги, со години наназад пациенти од Норвешка добива таква услуга во Игало. И тоа е нешто што нас ни треба, тоа не е ништо ново во светот. Со години така функционира овој систем. Во развиените земји, многу малку од земјите ги менаджираат своите институции. Институциите како згради, инфраструктурата како зграда, не треба да менаджира здравствениот систем. Може да менаджира било кој инвеститор, фондација и така натаму. А ние да се грижиме да нашите пациенти и осигуреници добијат квалитетна здравствена услуга за парите кои што веќе ги плаќаат како придонес, а фондот ги купува од сите овие институции по референтни цени. И сега оваа бајка успешно, вака вие како што ја кажувате, ако излази, и сега одите во... треба да работат луѓевна, треба од администрација до сестри, болничари, доктори, професори. Вие денес имате ситуација каде што мора вака да се наведнете, па да тропнете, па оттама да ви на пауза, па затвора, пијам кафе, тоа многу добро го знаете ако налетате, 50 денари, 30 денари, 40 денари, каде да вредам тој доктор, не ме прашува мене, пак ти затвора прозор, и доаѓате сега до состојба, оваа бајка треба да ја сведете малку со тие административни тепкици, јас ќе кажам во наводници. Да, смешно е, меѓутоа, вие знаете како функционира, затоа што доаѓате од таму. Така, и тоа така функционира. Па ќе дојде некој испрустриран доктор, па ќе дојде некој од партијата кој што го вработила тука, па наместо нога да ќе ви лечи раката. И сега како се тоа ќе го направите? Знаете, тоа што сакаме да донесеме странска експертиза, значи дека сакаме да го смениме и системот. Не, ние матрицата мора да менјаме, не системот. Ама матрицата ќе се како смени. Како ќе го смените вие на таа тетка, ма чипот ќе ги смените се, затоа што таа седи вака и пие кафе. Пауза има сега госпоѓето. Да, меѓутоа, менувајќи го системот, ќе ги смениме и навиките. Па, луѓето у приватната болница веќе следниот ден се однесуваат малце поинаку, а до вчера работеле во јавното здравство. И тоа е индикатор дека треба да се смени менеджментот. И затоа во таа насока исто така размислува. Но тоа вие јучите значи, така, затоа што на државно апарат, на државно јас. Во таа смисла, почнуваме да ги зајакнуваме капацитетите за спроведување на тој систем на здравствен менеджмент. И тоа е нешто што сега сериозно го веќе завршивме со планирање и почнуваме да бараме средства за имплементирање на тој проект во сега постојните јавно здравствени установи. Но овие модели на регионален пристап со приватно јавните партнерства, на оделување на од цели сегменти, исто така со приватно јавните партнерства, па тие ќе осменат и менеджментот и начинот на однесување и текот на пациентите во здравствените установи и менаджирањето на работните процеси. Значи, сметаме дека сето тоа може за многу кратко време со овие процеси да се промени. Инаку, вие знаете дека по провинција имате доктори кои што не знаат операција слепо сево да направат, што веќе не ја ни сметат за оперативен запад. Така, јас и од тој аспект зговорам, таа партизација на тој стручен кадар кој што го имаме ние.
не бадиал, јас со многу луѓе кои што сум говорил, истакнати доктори ги кажат, види, денес во клинички центар ти е руски рулет. На кого ќе налеташ на тој? Ако не е Венко на смена, или сега вас веземам како пример, ако не е Петар на смена, тогаш стрека твоја. Значи, зборуваме за истата работа. Токму тие процеси сакаме да ги смениме и во таа насока се овие инвестиции кои што веќе ги прави. Како ќе го научиме сега тој доктор кој што... Апсолутно, ќе го едуцираме. Што? Во начинот на кој што тој треба да се... Тој испуштил 6 години не се едуцирал, сега добро ќе го едуцираме. А, знаете како, има некои работи кои што треба да се прават од почеток. Не, затоа што тоа не значи дека ние не треба... Тоа веќе е заминато. Вие не знам кој бурите тука чесни исклучоци со... Ние можеме на прстите да ги избројаме докторите. Тоа што е добро е заминато. Како вие некој кој што мерил притисок, кога сте во кампања и вие и ВМРО ДПМН и ветувате вработување, ајде оди сега мери притисок на пазар, па седиш таму мериш притисок, ајде оди сега да те вработа. Како вие како ќе го научиш? Значи, тој испуштил анатомија, физиологија, патологија, патофиза и сега вие како ќе го едуцирате? Имавме ова што го зборувавме до сега само еден дел од планот и процесите. Меѓутоа, баш во овој изминат период, вклучително и денеска, имавме состаноци со повеќе здруженија на специализанти од различни области. И ние пред некој време веќе го сменивме закон за здравствена заштита, во кој што, меѓу другото и поради овие проблеми кои што сега ги спомнувате, ние воведуваме задолжителен 6-месечен стаж, односно работа, веднаш по добивањето на лиценца. За сите завршени млади лекари. Недискриминирани по ниту една основа. Кој што значи тоа? Дипломира на работа, така? Не само што ќе дипломира, треба да го заврши и стажот во лекарската комора и да добие лиценца за работа. Да, како ќе добие лиценцата, тоа значи дека ќе добие позиција платена во здравствените домови ширум државата. Односно дека младите доктори кои што ќе добијат лиценца за платена позиција, да повторам и да потенцирам, за прв пат, како мерка во нашава земја. Добро ги вработувате? Ги вработуваме во здравствените домови, во службата за итна медицинска помош, за вакцинација и за патронажни сервиси, заради тоа што тоа е основата. Ако не сакат, која што треба, може да не сакат? Може да не сакат, меѓутоа нема да имаат право да аплицира за специализација. И тоа е услов да добијат таа специализација. Значи, фер е да им даеме шанса на сите. Нека се вработат и нека почнат да учат, заради тоа што таму ќе работат под супервизија на постарите колеги лекари. На тој начин ќе развиеме компетитивноста помеѓу нив. Можеби ќе разбудиме и желбата да се надпреваруваат, но нема да бидат дискриминирани по ниједна основа. Никој нема да биде заради едно или друго отфрлен од работа. И на тој начин фер шанса ќе даеме во општество за апсолутно сите млади лекари кои што завршуваат. Доколку некој не се најде себе си, доколку некој не сака да специализира, тој секако дека нема да аплицира, меѓутоа за сите кои што сакаат тоа да го направат, им дозволуваме да влезат во системот. Внимајте, за прв пат да ја правиме оваа мерка. Секој да се добие работна позиција на ниво на кој што ќе почне надградбата на неговите практични знаења. Заради тоа што не може и не е дозволиво да некој оди и работи директно на клиника, а притоа да не ги знае основите на итната помош, на тоа што се дава во како услуга во примарното здравство, и после тие 6 месеци веќе разработиме и разговараме со консултанти од познати американски универзитети кои тука ќе дојдат за период од 2 недели да ни го презентираат моделот на мерење на квалитетот на лекарите после тој стаж од 6 месеци врз основа на тие критериуми кои што ќе бидат ново поставени, кои што нема да го мерат само теоретското или практичното знаење. Знаете, во развиените европски земји никој не ве оценува само со тест или со практично знаење. Ве оценуваат по многу други бројни критериуми. Како се однесувате со колегите, како ви односот кон пациентите, па како се однесувате со останатиот персонал. И број други критериуми сакаме да го поведеме како систем во нашата земја и да ги надминеме токму овие проблеми кои што ги спомнувате. Само да не ставате тие како Јо Ивановски, смајли, не знам, па намрщено, па налутено тие, или имаше такви некоје зелено човече, вако човече. Да. Добро, значи, сериозна работа. Во Македонија многу едноставен рецепт. Взимаш кафе, сега веќе и во шекер и одиш на доктор, и сестра, па што знам.
Тоа е едноставен рецепт кој што пали за тоа се. А знаете, за да дури едно се станете, за да станете, се почудила зошто носите и шекер, па не пиете сите горко кафе, може некој благо пие. За да изградите доктор треба години и години работа. Значи треба прво специализација, па после треба и работа практична со пациенти. Тоа се прави под сериозен мониторинг на постари колеги кои што имаат искуство и кои што се волни да едуцираат. Значи свесни сме дека системот треба да се зајакне на повеќе нивоа. Не треба вие дека, партиите, дека, државата треба да ги тргне стегите од тоа за да па, гледайте, да функционира. Па видите, па ние тоа го правиме. Ние им даваме. Па не го правите, вие имате на хематологија човек кој што конкурирал, што ја знам, и е прв на ранг листа, вие го примате третиот. Тоа е право. Не гледайте, ама видите, ние токму тој проблем сакаме да го надминеме со Америка. Тоа е ексклузивно право на директорите. И затоа ние викаме, не, од сега министерството да ја преземе таа политика во свои раце. Сите ќе добијат шанса. Зашто да ги бираат по критериуми за кои што некогаш има забелешки? Не ги не бираат по критериуми. Вие го знаете тој случај на хематологија. Значи збориме токму за тоа. Ќе воведеме систем кој што секој ќе добие фер шанс. Секој кој што ќе добие лиценца има право во следниот многу краток период од неколку недели додека не се направи распоред да се добие место кое што ќе му биде платено, внимавајте. Нема да биде тоа ниту стажирање, ниту волонтирање, зашто се осета дека нивната работа навистина вреди, а притоа се едуцираат таму кај што навистина треба во основите на медицината, итната помош, патронажни сервиси, тоа што значи реанимација, оживување на пациент и на тој начин професионално се надградуваат. Ајде малку за морбилите. Тоа е една страшна работа. Три, ако не се лажам, тројца луѓе починаа така. Одговорност не видов од никој, иако по логиката на нештата може би треба да се бара. Сега не знам, вие може би вината ќе префрлите кај родителите кои што не сакаат да ги вакцинираат своите деца. Вие уште пред да се појави оваа епидемија на морбили, сугериравте дека секој мора да се вакцинира пред да оди на... Воспротивно не може да оди на училиште. И тогаш нидовте на реакција од Министерството за образование и вие некако ретерировте тогаш, се повлековте, затоа што да ми тоа било уставно загарантирано право. И вие се повлековте и после известен период се случува што се случува, па сега мора на сила да ги носите луѓето да ги терате да се вакцинираат. Воопшто не се повлеков, ние ги почнавме кампањата за подигање на свеста на населението, свесни дека опфатот со вакцинација е многу низок. Процентот на вакцинирани деца, посебно во Скопје, посебно на групата не за училиште, туку во градинка, добре, од една до 5 години, навистина низок. Негде 82-83%, што значи дека сериозно е загрозен колективниот имунитет и тогаш свесни дека може да сме во ризик, што после тоа за жал се потврди дека може да се јави една таква епидемија. Има 3 смртни случаи на деца од сипаници, од мали сипаници. Во 21. век, за што зборуваме? Проблемот е на повеќе ниво. Прво, тоа што е сериозно паднат процентот со вакцинација. Силно изразените антивакцинални кампањи. Ние направивме сериозна анализа, видовме дека опфатот со вакцинација сериозно почнал да паѓа негде во 2013-14 година. После непочитувањето на веќе постоечката одредба, внимавајте, да обавезно се достави вакциналниот календар во градинките при упис и во училиштата. Па има бројни случаи на суд кога воопшто не била изречена казна, евидентно било дека не бил доставен календар за вакцинација при упис на детето. Има уште во неколку наврати, предходно, неколку постапки во Уставниот суд, кај што Уставниот суд прилично многу јасно кажува. Знаете, никој нема право да го загрозува јавното здравје. Затоа што да јавното здравје, колективното здравје, е над индивидуалното. И да е така, и јас одам да го вакцинирам моето дете и наоѓам декларацијата дека рокот на вакцината е поминат. И вие велите, добра, грешка. Уште толку ставате, како се вели тоа, оган, долевате масло на огнот и работата ескалира, особено кај луѓето кои што не сакаат да ги вакцинираат децата. И сега вие велите, да, тоа е поминат по грешни декларации, после известен период велите да ги уништиме ние тие. Што правите? Кој е таа? И се добива впечаток дека станува збор за голема превара во вакцинацијата. Не.
овој мора да коригирам дека прво воопшто не станува збор за поминат рок, за жал ето тоа што го утврдивме е дека на вакцини кај сите без исклучок со добар рок овој компанијата залепила декларација од некоја претходна серија. Притоа сите вакцини и кои што се дале до тогаш и кои што понатаму се даваат се со одличен рок. Како тоа се утврдува со рокот? Затоа што така пише у законот, дека и тоа што е со грешна декларација мора да се уништи. И датумот на кутијата и датумот на самата вјава внатре. Значи, ќе ги уништувате после еден месец од кој излезе тоа, излезе со погрешен рок, дека поминат рок, и после од никаде се појавувате после еден месец да ги уништиме. Сите вакцини веднаш... Тоа е дилемата која што се отвори во јавност. Да ја објаснам динамиката, како се одвива работите. Веднаш од која утврдивме дека постои таква некоја вакцина со погрешно залепена декларација, а добар рок, тоа мора да го потенцирам повторно, ние пуштивме инспекција и сите вакцини се тргнаа на страна. Тие што беа со овој погрешна декларација. Па се активира и инспекторите од агенцијата за лекови од Малмет, кој што тоа повторно констатира, па почна регуларна законска постапка што и како се случува со тие грешни декларации, па беа повлечени и од страна на по препорака на Малмет, од страна на добавувачот, за цело време бевме у контакт со министерот за внатрешни работи и во даден момент се вклучи и основното јавно обвинителство за целата работа да ја испита, што апсолутно го поздравувам и многу поддржувам. Така да сега дававте исказ? Дојде обвинителството и побара документација од министерството, нормално дека целата документација што имавме во врска со тоа им ја не викале и вас да дадате. Не, да дадам исказ, не. Одговорност некој ќе понесе кога се вопрашам во морбините? Во однос на ова што сега го спомнувате со проблемот со декларација, ќе чекаме да заврши официјалната... Тоа имате клиника за детски болести, истрага. Што ја знам... Меѓутоа, пазите, падна офат со вакцинација и со години наназад немање никаква сериозна кампања да се зголеми свеста за важноста, за се должи на недоверба на повеќе нивоа. И затоа ние почнавме со сериозни кампањи, како за подигање на свеста, а сега, согласно сите законски пропишани наши можни инструменти според законот за заштита на населението од заразни болести, а согласно прогласената епидемија, сетите се на почетокот дури не критикува зашто сме прогласили епидемија за толку мал број на случаи. Па замислите што ќе беше да не прогласавме епидемија, сега државата ќе ни беше парализирана кузне колку илјадници случаи ќе имаше од има може би некој да вас достави на оставка од морбили. Не, ја гледате, јас не бегам од тоа да овој понесам одговорност за мојата работа у било кој момент и во однос на за вас, се говорам, имате вие директори кои што се поставени на тие клиники каде што се. Пак ќе кажам, во однос на одговорноста и во однос на тоа што треба да се понесе како одговорност, мораме да почекаме да заврши официјалната истрага на основното јавно обвинителство и заради тоа е тоа што сега за сега, иако најавивме, како што најавивме според законот, според овој прописите, чекаме да заврши истрагата. Ако казнивте, како беше во Македонија лек? Тоа е во рамки на ингеренциите на агенцијата за лекови, Малмет, и тие исто чека да заврши овој дел од постапката. Овде правиме пауза за реклами, па се враќаме на сето, останете со нас. Гледате 24 анализа, наш гостин, министрот за здравство Венко Филипче. Господине Филипче, зборувавме за морбидите. Сакав да ја прашам за таа убава бајка. Например, ургентниот центар на клиниката за детски болести по долго време не функционира. Тоа функционира 63 години, не функционира, или функционира? Не е точно дека не функционира. Може би не се вика ургентен центар, меѓутоа има ургентни аболанти. Таму редовно се прегледуваат сите ургентни случаи, најкомплексните случаи од целата држава, се праќаат на клиниката за детски болести. Таму работат врвни експерти од соодветни области. Таму е сместена врвната интензивна нега. Таму се лечат и излекуваат најтешките заболени деца. Така да функционираат амбулантите. Зашто не функционира тоа што како простор требаше да
биде ургентен центар е од практични причини, заради тоа што тука е спуштена овој лабораторијата кај што се прават анализи токму за тие деца кои штитно се примаат, инаку во спротивно требаше да се движат низ цела зграда до седмиот спрат каде што беше сместена таа лабораторија. Така да, од практични причини сега е тоа така направено, меѓутоа ниту е скратен простор, ниту е скратен капацитет некој за да се даде некаква интервенција или некаква метода, тој концепт на итна педиатриска служба функционира во рамки на итните амбуланти. Каква е состојбата со новороденчињата? Не знам дали бевте вие министер или кога дојдовте за министер. Знаете дека имаше поприлично што ја знам големи бројки на починати на новороденчиња. Не знам што знам 30-тина или колку се споменува тамо за многу краток период. Имате ли информација како е состојбата? Да, наследивме на таква ситуација со многу висок процент на новороденечка смртност и тоа укажува и нашите параметри, меѓутоа и анализите на меѓународните институции кои што се занимаваа со ова на проблематика. Имаше многу на повеќе причини, многу мал бројни инкубатори, знаете, имаше бебиња по две сместени во еден инкубатор. Имаше сериозен дефицит на педиатри неонатолози, понатаму проблем со вентилација. И затоа уште на почетокот на минатата година направивме сериозна инвестиција. Прво, во инкубатори. С големи, значено бројни инкубатори и сега за секој недоносено бебе има посебен инкубатор. Се примија огромен... По две во еден инкубатор се и таква ситуација ние затекнавме и наследите. Понатаму се примија голем број на доктори и медицински сестри. Имаше многу малку медицински сестри, една одговорна за повеќе бебиња, повеќе инкубатори, едноставно не може да се постигне, па се надополни. Таа бројка инвестиравме во тоа да дојде странски експерт, кој што и сега се уште работи. Тој е врвен експерт од болницата Тиршова во Белград, шефицата на тамошната интензивна нега, која што се согласи секој втор месец да работи овде, на нашата гинеколошко-акушерска клиника и да ги тренира нашите лекари, неонатолози, медицински сестри, да се имплементираат гайдлайнзи и протоколи за работа и така нато. Направивме проект со Фондот за население на Обединетите нации, UNFPA, го подпишавме тој договор и почна и веќе се спроведува тренинзи на лекари и медицински сестри кои што работат со оваа проблематика, веќе се изготвени сите гайдлайнси и протоколи што и како треба да се постапува во одредени критични ситуации. Тие во тек на следната недела ќе бидат дистрибуирани на секаде со дополнителен тренинг на тоа што веќе помина како процес на тренирање на овој кадар кој што го спомнав претходно, и сето тоа ќе го промовираме во неделата на 7 и 8 март. И може да кажам дека оваа мерка навистина даде резултати. За 7-8% поени ние намалевме новороденечката смртност и искрено верувам дека ќе продолжиме со трендот и тој процент ќе го доближиме до процентот кој што го има во развиените европски земји. Кога се подготвував за интервјуто, и вака запишал Филипче беше советник за здравство на премиерот Саев, беше советник и на претходниот министер Никола Тодоров во владењето на ВМРО-ТПМНЕ. И ваму и таму дојдовте на министерската позиција и веднаш ме начека на ГЈН, условно што се кажува, што се вели. Прво почнува тендерот, оној 35 милионскиот тендер кој што вие го кинавте, па потоа дојде вакцинацијата, па ова што го зборува за хематологија, класичен непотизам. Ова се се три случаи, особено овој за реагенците, тендерот за реагенците, кај што и обвинителството, ако не се лажем, има отворено истраги. До каде е тој тендер, бидејќи вие го поништивте, распишавте нов тендер, така ако не се лажем за реагенците? Не, си уште не. Не е уште? Целта на тендерот за реагенци беше да се направи сериозна заштеда. Се трошат огромни суми на средства. За 3 години проценка беше негде околу 35-36 на милиони евра, што сметаме дека е премногу. И затоа беше направена таква анализа. За жал, тендерот не успеа, го прекинавме заради пропусти во постапката, меѓутоа што беше целта? Да се заштедат сериозен процент од пари
кои што сега сметаме дека непотребно се даваат за да се платат прескапи реагенци. И навистина жалам што тоа не успеа. Најмалку 5 до 6 милиони евра од парите што вие, ние сите ги плакаме, сметаме дека непотребно идат заради високи цени на реагенци. Ќе го продолжиме понатаму, сигурно, заради тоа што прво сметаме дека треба да има максимална контрола на тој систем на лаборатории и на реагенци. Заради тоа што нема потреба скапи анализи да се прават и во најмалите места и да се отвараат реагенци со огромен број на примероци за само 1-2 пациенти, а за 8, 9, 10, 20 да се фрлаат. Тоа сега се случува. Заради тоа што сметаме дека треба да има компјутерски систем за контрола на потрошувачката. Многу тешко сега знаеме у јавноздравствените институции што има и колку има, што има во Прилеп, во Битола, во Кочани, во Гевгелија. Тоа ние не може да имаме увид сега како е. Немаме компјутерски систем, не знаеме колку има залиха, колку треба да се набави. Од тука потекнуваат огромните трошоци и затоа беше таа како постапка така направено и секако дека ќе согласно препораките од второстепената комисија за да ги направиме тие заштити и да направиме максимална контрола на тој систем и да се унифицираат резултатите. Да сме сигурни дека вие кога ќе направите лабораторија во едно населено место и ќе ве пратат на болничко лекување во друго, тој резултат ќе ви се призне и нема да има потреба да се дуплира самата лабораториска анализа, тоа е екстра трошок за нашиот здравствен систем. Знаете, дека се има случајно да се има промашена кревна група, лежи родилка во приватна болница, што ја знам и носат, не знам, нешто што треба да и носат и велат, ова група, тави не сум јас ова кревна група, па проверуваат, се имаат веднаш проверуваат и излегуваат дека не е таа кревна група. Вашата идеја, ако не се лажам, беше централизирање на тој систем лабораторија, и тоа најде на прилично големи критики затоа што сега вие го терате некој од Гостивар, од Охрид, од Кичево да оди, што ја знам, во некој од тие колку 8 центри ви беа за крв взимање. Како го замислувавте тој систем на функционирање? И тој најде на критики, сега вие го терате некој од Кичево да оди во Гостивар, па тој од одека стигне до Скопје резултатот. Исправете ме ако грешам, мислам дека така ми делуваше идејата. Не, многу грешите. Сакавме господовте Гостивар да не може да ги има значи да не може да има три скапи лаборатории со можност за три скапи анализи и во болницата и во здравствениот дом и во центарот за јавно здравје. Тоа ние сакавме да го прекинеме и тоа ќе го направиме. Значи не може во Гостивар, кој што е колку град, да има на три места толку многу апарати со најскапите анализи, со трошоци за одржување, со начин на трошење како што како вие ќе спречите еден човек од Гостивар, како ќе го дивертирате да иде на друго или трето место, тој ќе иде кај што сака. Ама тоа значи трошок. Па здравствен систем тоа не го нема нигде у светот. Добре. Па во една Словенија, ако сакате, пошто еве сакате да ја спомнувате, не може да правите секоја анализа било каде. Да, ама министре, денес крв кога ќе земете на клиника, зашто би морам да чекам до 14 часот резултат? Па овој систем тоа ќе ви го зашто не ми дадете резултат за пола саат, како секаде каде што ќе тешко приватно. Овој систем што сака, јас треба да чекам и да видам плус дали тетката ќе биде расположена па да ми го даде резултатот. Зашто до 14 часот? Тоа што сакавме да го воведеме и ќе го воведеме е да вие за пола саат до саат добиете резултат на вашиот мобилен телефон. Тоа сакавме го воведеме. Па тој резултат да го препознаат, не само у клиничкиот центар, у било која здравствена установа да одите да го имаат истиот, не само вашиот телефон, туку нивниот, туку нивниот компјутерски систем. Зашто се чека кога некој го прават за тоа што е итно, се прави итно во рок од првите 24 часа. Зборам за патолошките и не, всушност во рок од практично и час два кога станува збор за итна потреба за патолошка анализа. Меѓутоа, во лабораторија се знае што е итно, а што не е итно. Идни анализи се добиваат веднаш, а другите се добиваат... Бидејќи из ова зборував за реагенците, обвинителството отвори истрага, тамо имате информации, тамо бевте повикувани, дававте искази? Не, не сум бил повикан исказ, не, меѓутоа доаѓа и зима документи, нормално дека ги дадовме овој сите документи кои што ги побара. Ви благодарам што бевте дел од 24 анализа. Јас се надам дека опфативме повеќе теми, меѓутоа на што успеавме да дадеме одговор, се надам дека успеавме на прилично бајаки работи да дадеме одговор.
Вам почитувани, ви благодарам што не гледавте, останете и понатаму на програмата на телевизија 24.